и сум определен на таа гранка од дете сум со стока и многу сакам сточарството. Да, од дедо, предедо, татко ми се јасно следи. Имам можност за работка и ќе продолжиме традицијава, не ставаме така. Тешко е таму кога имаш волја за работа, не е тешко. Ние се занимаваме моментално, јас сопругат, татко и мајка ми. Треба да го измолзиш, да го преседиш, да го подсириш, да го туриш, да се седи па в калап, па парчина, па в канти. Тешко е за тешко. Има многу работа. Бело сирење се произведува од 3 до 4 литра млеко, кило сирење, а бјаното од 5 до 6. Има забелешки, зависи први пасиштето од стоката. Од пасиште до пасиште има голема разлика и одма се кажува на сирењето на вкусо. Годинава беше стредно, голема суша, слабо со млеко беше пак така претаравно. Вакво представување треба да има нон-стоп. Оти вака се добија со голем искуство, ќе слушнеш од еден на друг, ќе пременуваш па да се доди некој производство.